Почитувани, владата на СДС продолжува да создава хаос во здравството. Неспособноста на СДС во здравството е фатална, а црниот биланс на детската клиника постојано се зголемува. СДС е одговорен за уште едно починато дете на Клиниката за детски болести во Скопје. Поради неодговорните и нестручни раководни кадри на СДС во Министерството за здравство и на клиниката, уште еден детски живот заврши трагично. Веќе 4 месеци откако е на власт, СДС не ја отвара новата интензивна нега на детска клиника, која е одамна готова. Заменик министерот за здравство, поставен од СДС, и директорката туристка не го отвараат комплетно подготвениот и опремен оддел за интензивна нега на детската клиника, веројатно за да го прикажат подоцна како заслуга на СДС. Зошто децата, на кои им е најпотребна помош, ги оставаат на немилост? На толку вложени инвестиции од претходната влада, набавена нова медицинска опрема и сериозно унапредени услови за третман на децата, СДС покажа дека се неспособни да менаџираат и раководат со здравството. Да не дозволиме неспособноста на СДС и понатаму да резултира со фатални исходи, да ги казниме на 15 октомври.